Полицијата спречи нов обид за шверц на мигранти од Сирија. Утринава околу 7 часот на автопатот Велес-Скопје запрен е камион во кој била превезувана поголема група мигранти. Од СВР Велес велат дека само 15-тина лица се пренесени во полициската станица, пошто предпладнево се превземени од Регионалниот центар за гранични работи. На ден 14.4. во 7:30 часот на автопатот Велес-Скопје, по претходно добиени сознанија, запрено е товарно моторно возило Мерцедес Бенц со поголема група на мигранти, при што во секторот СВР Велес се приведени 15 лица, од кои четири жени, три деца и осум мажи, и истите се предадени на Регионалниот центар Југ за, значи, за нивно понатамошно пренесување до Центарот за сместување во Скопје. Возачот на камионот е пренесен во Скопје. Неговиот адвокат потврдува дека била превезувана поголема група на мигранти. Случајот понатаму го превзема Одделението за организиран криминал. Некаде стотина луѓе се ставени во шлепери, се фатени на автопатот Гевгелија, Скопје. Кога се случило? Кога се фатени? Утринава, имајќи во предвид дека станува збор за дело кое што се гони од Одделението за организиран криминал и на МВР и од организиран криминал во Јавното обвинителство на Македонија, така да надлежен за работа е Обвинителството во Скопје од организиран криминал, затоа е однесен и во Скопје. Полицијата во меѓувреме превзема мерки за пронаоѓање на останатиот дел од мигрантите, кои во моментот побегнале од местото.